Ќе биде интересно да се чуе за успесите на модното студио Црнокрак, поточно на македонската убавина широм светот, би кажал слободно, и за она што не очекува во среда, каде што Мики ти си дел од организацијата, ќе се случува и ќе се одбележува 20 години од Скопје Fashion Week. Па имаме многу поводи за разговор и следните минути ќе ги искористиме за тоа. Добре ни дојде. Добро утро, добар ден. За кого, како, како, како да, за кого, да. Секако поздрав до тебе, до целата екипа, до сите гледачи на Телма телевизија. Така, би почнал прво од изборот во Кореја, каде што исто имавме успех како Македонија со нели наша представничка таму, па потоа ќе се префрлиме на оној избор кој што пред неколку дена се случуваше во Бејрут, за да завршиме и нели сите оние кои што ги интересира модата и така натаму со она што ќе се организира веќе оваа среда и оној јубилеен Fashion Week кој што е во најава. Така што ајде да чуеме од тебе како поминавме во Кореја, таму представуваше Тијана Петрска, ако не се лажам. Па тоа беше едно навистина прекрасно искуство за нас. Прв пат сме дел од тој избор. Се работи за избор за најубава студентка во светот. World Miss University. Избор кој се одржува веќе 30 години, 31 година ова беше, 31 пат. Ние едно 4-5 години се обидувавме безуспешно да ја добиеме таа лиценца, многу тешко ја добивме таа лиценца за овој избор за Македонија. Конечно успеавме за оваа година и бевме во Сеул. Еден малце поинаков избор од оние на кои сме навикнале Добро, што е разликата? На овие европски, па во самата организација, во самиот менталитет на луѓето, во самата култура на Кореја, Сеул еден прекрасен град. Но се пак некако нешто ново и за мене кој јас бев таму присутен, нели за девојките кои представува Македонија. Но ете се снајдовме и оставивме многу добар печаток, освоивме една титула, како што кажа Тијана Петрска, освои титулата Мис фотогеничност. Луѓето беа презадоволни од нас и уште тогаш подпишавме договор за лиценца и за идната година, така да и идната година ќе бидеме дел од овој многу добар избор. Што значат што... тие лиценци, нели? Финансиски значат ли нешто? Обврска дека мора секоја година да се учествува на тој избор за кој што имаш лиценца, да испратиш девојка или? Лиценца добиваш, од која ќе добиеш треба да ја платиш, нели? Така, значи финансиски, да. Секако за да имаме представник, односно представничка на тој избор. Така, и како одредувате како модно студио Црнокрак, кои лиценци, колку лиценци ви се потребни на кои што можете да испратите девојка, верувам, нели планот мора така да се направи, иначе избори ги има многу. Во моментов модното студио Црнокрак поседува преку 40 избори, преку 40 лиценци за исто толку избори широм целиот свет. Сега на 40 избори во тек на една година физички не може да се постигне и мора да се чуваат веројатно за да нели така, ги поседуваш. Кога правиме план некаде во октомври, ноември, кога правиме план за наредната година, решаваме на кои избори би ја представувале Македонија во таа наредна година, така да нели во тој план влезе и овој избор. Имаме ли доволно кадар, би рекол, односно нови, млада генерација, убавици, со кои што нели би се гордееле и би донеле титули, се разбира? Секако дека имаме. Не се работи само за убавици, него се работи и за машки, и за деца, и за повозрастни, така да ние не можеме да организираме посебни избори во Македонија за сите тие нели избори како што би требало, нели, и победниците, односно победничките од Македонија да ја представуваат нашата држава на тие интернационални избори. Но ете добиваме дозвола од организаторите ние да делегираме учесници и ете ние нормално знаеме во моментот кој е најспремен за да може да се представи самиот себе, модното студио Црнокрак и нашата држава на тие. А колку младите, претежно девојки, нели, колку младите, да кажеме, се заинтересирани сега во ова ново време? Пред извесно време беше експанзија, имаше многу модни студија, и избори за убавини, така натаму. Сега со дигитално време, филтрите на Инстаграм и така натаму, сите се убавици. Но колку сега новите генерации се заинтересирани нели да членуваат во модно студио, да се дел од такви избори, од модни случувања?
секогаш имало интерес. И јас мислам дека 90% од клинцезите сонуваат некогаш да бидат принцези со круна на главата, така да. Ние сме отворени за соработка за сите кои се заинтересирани да си ја пробаат среќата да бидат манекенки, мисици пред се, и манекенки, зашто да не. Да. Одлични титули имаат и твоите керки, така што со Моника се гордееме, нели, последно, затоа што се врати со титула од Бејрут. Пред неколку дена се вратиште таму. Да, последно беше Бејрут и изборот за мисна Европа, да. Каде што Македонија представуваше нашата керка, Моника Црнокрак. Јас лично сум дел од модното студио Црнокрак, нормално сме дел од тој избор веќе 6-та или 7-ма година, како што одиме во Бејрут. И со Мони дома секоја година одам, не одам, и конечно се реши да да оваа година биде спремна и да ја представувам да го представувам модното студио Црнокрак и Македонија секако. Поминавме прекрасни две недели во Бејрут. Учествуваа преку 30 девојки од исто толку држави од цела Европа. Најголемиот, најпрестижниот европски избор оваа година. И таму успеавме да освоиме титула. Моника ја освои титулата мис фотогеничност. Беше навистина пресрекна. Едно прекрасно и преголемо искуство за неа. Беше воодушевена од она што јас и го зборев и го најавив, а тоа е Бејрут, Ливан. Ливанскиот народ навистина нешто прекрасно и секој кој е во можност да отиде да го посети Бејрут и Ливан, јас би му препорачал. Да. А колку за тебе значише како одговорност учеството на твојата керка таму, нели? Не е се едно, веројатно. Навистина не е се едно. Јас се трудев се да помине онака како што било и порано, кога сме имали представнички за овој избор за Македонија. Но друго е кога своје дете, кога представува државата, нормално дека срцето трепери, но ете, јас се трудев да не го покажам тоа, за да не влијам на неа, и навистина на крајот се испостави дека поминавме супер. Да. Кога ќе поминат рекламите, веројатно ќе имаме време и да дзирнеме некој од фотографиите, нели, режија. Го спомнавме Бејрут. Се организираат на најразлични локации, нели, изборите за убавина. Рековме многу лиценции, многу се патува, секаде во секоја точка на светот. Колку се тие безбедни? Одредени земји, нели, кои што не се баш безбедни. Колку се тие предизвики, колку се тие некогаш и ви предизвикуваат, да речеме, страф или можеби на момент откажување од разните случувања политички или, нели, во самата земја? Па да, некогаш, конкретно збориме за Бејрут и за Ливан. Ливан доскоро беше ризична земја, нели? И воопшто беше и забрана да влезе за туристи. Веројатно и коментарите за кај најдовте сега беше Бејрут. Па јас пред да одам првиот пат, баш така ми рекол, кај одиш таму, таму е војната. Да, таков печаток имаме. И навистина, првата година кога отидовме во Бејрут, беснееше војната во Сирија. И буквално бевме на 30 километри од тие збиднувања. Значи, ваму војна, овде избор за убавање. Да, но секако дека ние проверуваме кај идеме, нели? Да. И секако што одиме на безбедно, така да никогаш, е, 21 година веќе испраќаме девојки и дечки на тие избори, никогаш немало, апсолутно не најмал проблем. Така. Плюс, нели, каде и да одиме, секогаш има обезбедување на највисоко ниво. Секогаш кога се оди во група некаде, кога се и додека се девојките во хотелот, секогаш има обезбедување, а особено кога одиме некаде надвор како група, секогаш има обезбедување околу целата екипа, така да никогаш не случи нешто, не дај боже, дојава за бомба, веќе нас актуелни беа изминати период. Не, така. Па да се одложи манифестацијата, проверки некои такви. Таква работа. Не си дозволуваат, да, се тоа на место како што треба организација. Сепак се работи за интернационални големи настани, каде што земаат учество екипи од целиот свет, и мислам дека. Добро, ама и масовни се, нели? Каде има масовни настани?
не е исклучено и така, не дај Боже, нели се малку на негативно ја отеравме работава и разговорот, можно е, но секако дека е можно, но би требало се самиот Бејрут ме наведе. Така е. Така е. Уште нешто, спомнавме нели новите генерации, каде се ангажирани, дека сите се убавици со новите филтри на TikTok. Ме интересира колку изборите се променија во тој дел, односно, колку сега се цени природната убавина на девојките, наспроти, нели сите оние додатоци кои што ги прават на своето тело и лице за убавина. Па добро, тоа е тренд. Колку тоа е плюс да. Во еден избор за убавина, колку е плюс природната убавина денеска? Значи, секаде во светот, па и кај нас, нели, тренд е да се прават корекции сега, нели? Дел од изборите, повеќе оние традиционалните кои се одржуваат години, не дозволуваат да се појавуваат девојки со корекции. Но овие избори кои што се нови, помлади, да кажеме, кои што се организираат во последните 5, па може и 10 години, дозволуваат да се појават и девојки со корекции. И со тетоважи. Се сменија времењата. Не прават проблем. Но тоа е сепак од избор до избор, секаде има различни правила, така да некои го почитуваат, тоа некои не. Јас лично сум за онаа природна убавина и повеќе преферираме да бидеме дел од тие такви избори. Да. Ајде сега да најавиме нешто што ќе се случува во среда. Нели исто така ни е повод за разговорот. Па што дојдовме од Бејрут, немавме ни еден буквално ни еден ден одмор, бевме дел од Fashion Weekendот кој се одржа викендов во Скопје, бевме дел од сајмот за венчавки кој се одржа во Александар Палас, така да еве пак немаме време за одмор, не ми даде ни еден ден да се одморам, морам тука да дојдам, нели кај тебе се шегува. Види, ако не дојдеш и не кажеш, како да не се случило, нели? Тоа е исто како на социјалните мрежи, ако не објави слика, како да не си бил. Така е, се шегувам. Веќе во среда имаме еден навистина голем настан, тоа е одбележување на 20 години од првиот Скопје Fashion Week, кој го организиравме ние како модно студио Црнокрак и Цајо Кор Моделс. И сега заеднички ете пак го организираме тоа да го одбележиме, значи првиот Fashion Week пред 20, фактички оваа година е 21 година, минатата година не успеавме никако да се организираме и сега ете во среда ќе се случи настанот во хотел Лимак во 21 часот. Што подразбира интересно организацијата? Интересно е што модели ќе носат манекени кои што учествувале тогаш. Тогаш почнувале со значи, модели ќе бидеме ние, поставите манекени и ќе биде навистина интересно, ќе има и смејање нормално. Реков хотел Лимак 21 часот и машките и женските манекени ќе носат модели од Fashion Group и навистина еве покана до сите кои отворено е за кои сакале да отворено е да ќе биде само една вечер не чисто одбележување да. Па со Цајо баш пред некој ден зборевме зошто да не и го продолжиме нели да иако поминаа години да можно е се можно е. Да. Па не сте ни вие за фрлање, зборам за старите модели. Убаво е да се вратат назад, барем и на ваква некоја слична манифестација, зашто да не, на сцена да се видат сите оние кои што пред 20 години биле нели многу актуелни и по изборите и по насловните страници и така натаму и така натаму. Модата ревија ќе помине брзо, нели модата ревија трае 15-20 пола саат. Да. Битно е дружењето, битно е дека ќе се видиме повторно. Целата екипа кои ги работевме монитореви пред 20 години, така да мене тоа ми е предизвик пред модната, самата модна реви. Да, и веројатно сите со воодушевување прифатија, така? Сега. Да. Океј, убаво да поминете. Убаво да поминете и на сите оние следни избори, а ние сме тука како сте поминале да пренесем и на гледачите, како и денес. Да, морам да упатам благодарност до Телма телевизија што ете следи све оно што го следиме, да. Работи модното студио Црнокрак, особено оние интернационални настапи и успеси и се надевам дека ќе биде така и понатаму. Така, поздрав и се гордееме секогаш на македонската убавина и на успесите кои што македонските убавици ги носат и ги нели доживуваат на тие избори.